Во тек е есенската сејдба во Пелагониско. Засејани се веќе околу 5000 од планираните над 20.000 хектари. Од подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство информираа дека има одлични временски услови за подготовка на земјоделските површини, а квалитетот на почвата е на високо ниво. Есенска сејдба се нас очекуваме некаде околу 21.000 хектари, значи 20.000 хектари, отприлика да се засејат есенска сејдба, од кои 15-16.000 хектари пченица, па 5000, овај, јачмен, 3000 маслена и така натаму, индустриски култури, овие фуражни култури, граор, грашаци, луцерки, сето тоа. И некаде и се нас е тука имаме пак некаде околу 5-6.000 хектари веќе засејани, затоа што маслената репица е завршена со сејдбата. Потоа исто така јачменот веќе на половина е засејан, значи како култура. Почнуваат веќе за, овај, за пченицата. Раководителот на подрачната единица на Министерството за земјоделство Србиновски исто така информираше дека сејдбата треба да заврши до средината на наредниот месец, доколку временските услови го дозволат тоа.